На престижната математичка олимпијада Коперникус, која се одржува на Универзитетот Колумбија во Њујорк, оваа година со златен медал се закити талентираниот Даријан Мирчевски, ученик од основното училиште Јаха Кемал во Карпа Скопје. 13-годишниот Даријан беше единствениот ученик од Македонија на оваа математичка олимпијада, во конкуренција од 60 финалисти кои доаѓаа од 34 различни држави широм светот.